Во четврток и петок плоштад од Ангел Винички во Виница ќе биде домакин на најпознатиот уличен фестивал Баскерфест 2014-та. Куклари, музичари, танчери, магионичари, жонглери, акробати е составот на караванот кој патува низ 23 градови во Македонија. Според Пане Темов, организатор на овој фестивал, целта на оваа значајна културна атракција која се организира 9 години е со смеа да ги зарази жителите на сите градови во Македонија и да внесе ведрина во се повеќе заборавените места во државата. Годинава виничката публика ќе има ретка можност да ужива во изведбите на повеќе меѓународни уметници, професионално докажани во баскер перформансите од Австралија, Канада, Аргентина, Полска, Италија, Нов Зеланд, Германија, Ирска, Јапонија, Колумбија, Боливија. Баскер перформансот во четврток е со почеток во 19 часот, додека во петок ќе започне во 18 часот.